И додека полската владеачка партија Право и Правда останува најпопуларна меѓу полјаците, илјадници луѓе секојдневно протестираат пред зградата на парламентот во Варшава против незините планови да го реформира судството. Агнешка е една од учесниците на протестите. ПИС попросту хоче да преземе влада целковиче, кажди родај влада, значи опроч виконавче и уставодавче, и рувнеш сандовничо. Јацек Денел пак смета дека владеачката партија и председателот на Полска, Анжеј Дуда, прават се за да можат да го постигнат тоа. Президент запропонувал застомпење едни устави ламјонце Конституција, инна устава ламјонце Конституција. Тоа не е жадна рожница. За реформите во судството во средата расправаше и Европската комисија. Незиниот подпредседател Франс Тимерманс се закани дека Полска би можела да биде казната, односно да и биде одземено правото на глас во Унијата. Recent measures taken by the Polish authorities in relation to the judicial system and the judges greatly amplify the threat to the rule of law. Брисел и даде на Варшава една недела за да ја прекине реорганизацијата, за која оцени дека ќе ги стави судовите под директна владина контрола, што е подкопување на демократијата во најголемата членка на Унијата од поранешниот комунистички блок. Лидерот на владачката партија Јарослав Качински синоќе изјави дека Европската Унија не може да ја казни Полска и да и го одземе правото на глас поради реформите. Според него, за тоа Унијата би морала да постигне консензус од сите членки, а тоа, како што рече, го нема. Странството е заинтересирано и натаму да ја експлоатира Полска, а честните судови тука би биле голема пречка, изјави тој за државната телевизија. Аналитичарите сметаат дека Врховниот суд со состав на судии, што ќе го прави министерот за правда, ќе биде послушник на владачката конзервативна партија и секои избори на кои не би победила таа, би можела да ги прогласува за нелегални.